Свет си и пресвет Господи, пееја коледарчињата денеска најавувајќи ја радосната вест за Христовото раѓање. Над 100 дечиња денеска беа дел од Бадниковата литија, која од храмот Свети Апостоли Петар и Павле се упатија во повеќе православни домови, носејќи ја украсената пештера, каде беа дарувани со парички и други подароци. Сите тие наши подготовки еве вродуваат со плод, така што сите родители со дечиња, баби, дедовци се тука присутни и се надеваме дека, иако времето надвор е идилично и прекрасно, со малку ветер, нема да не омета во нашите намери да ги посетиме домовите на православните христијани, така што овие наши дечиња, како предвестници ангели на овој голем христијански празник, ќе им навеста на сите православни христијани доаѓањето на нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Дечињата радосни, што и оваа година се дел од Бадниковата литија, а своето задоволство не го криеа и посетените кичевчани. Добар ден, нека за многу години. Може да се представите и еве кажете ни по кој пат учествувате вие на Бадниковата литија? Јас сум Марија Стојановска и ова ми е трета година во која учествувам на ова Бадникова литија. Ја ова втора година. А јас сум Лилијана Ѓоренска и ова ми е втора година. Јас сум Ивона Димонска и учествувам трета година на оваа литија и многу е убаво. Јас сум Марија Димонска и учествувам трета година на ова. Да, веќе трета година во нашо мало доаѓаат бадникарите од нашата црква Свети Апостол Петар и Павле и баш сме задоволни затоа што оваа година е многу масовно и децава покажуваат голем интерес кон оваа традиција. Иако во навистина зимски услови, со многу снег и студено време, дечињата со радост ја водеа Бадниковата литија, а по завршувањето во црковната трпезарија добија и пригодни подароци од свештените лица.